Хашимото тироидитис е автоимуно воспаление на тироидната жлезда, кое може да доведе до хипотироидизам. Исхраната игра значајна улога во управувањето со оваа состојба. Препорачливо е да се консумира храна богата со антиоксиданци, како овошје и зеленчук, кои помагаат во намалување на воспалението. Избегнувањето на глутен може да биде корисно за некои лица со хашимото, особено ако имаат чувствителност или целијакија. Дополнително, се препорачува редовна употреба на здрави масти, како маслиново масло, риба и јаткасти плодови, кои го поддржуваат здравието на тироидната жлезда. Минералите како селен и јод се важни за функцијата на тироидната жлезда. Бразилските ореви се одличен извор на селен, додека морските плодови и јодирана сол обезбедуваат јод. Сепак, прекумерниот внес на јод може да биде штетен, па затоа е важно да се одржува балансиран внес. Избегнувањето на преработена и брза храна, која често содржи трансмасти и адитиви, е клучно за намалување на воспалението и поддршка на тироидната функција. Здравата и балансирана исхрана, прилагодена на индивидуалните потреби, може значително да помогне во управувањето со хашимото тироидитис. На социјалните мрежи се појави нов интересен рецепт кој веднаш го привлече вниманието на љубителите на домашни десерти. Станува збор за колач од морков и встаци, кој се подготвува брзо и лесно, а нуди неодолива комбинација на вкусови и текстури. Рецептот вклучува рендани моркови, брашно, јајца, шеќер, цимет и встаци, а се пече само 30 минути на 180 степени целзиусови. За завршница се користи едноставен крем од крем сирење и шеќер во прав, кој го прави колачот уште повкусен и посочен. Овој десерт е одличен избор за ужина или викенд послуга, а неговата нутритивна вредност го прави погоден и за деца. Морковите придонесуваат со природна сладост и витамини, додека втаците додаваат крцкавост и здрави масти. Поради едноставната подготовка и одличниот вкус, рецептот веќе се споделува на социјалните мрежи и станува се попопуларен меѓу домашните готвачи. Се препорачува и за оние без многу искуство во кујната.